фактички од денеска па натаму нема да може да се увезуваат возила што се постари од 10 години. Оние кои што веќе имаат купено возило по Евро 3 стандард, рокот беше до вчера за да се плати царината и да се завршат увозните процедури. Канал 5 разговараше со дел од импортерите на возила во Македонија. Тие велат дека и самите купувачи се заинтересирани за по-нови автомобили кои се воедно и по-еколошки. Еве во продолжение предлагам да слушнеме изјавата на Љупчо Бандевски, кој што е еден од увозниците на возила во Македонија. Во моментот мислам дека Евро 3 возилата го постигнаа она што требаше да го постигнат. Веќе бараме возила и носиме возила со Евро 4 стандард, затоа што и самите купувачи бараат понови возила. Значи, ги исполнуваат сите услови, се со помало загадување. Во моментот бараат возила од 2005-2006 нагоре. Цената се движи негде као 3.500 евра па нагоре. Па компензираат, ако е бензин, обично носиме и такви возила, бензин со плин, атестирани, такви одгоре ги носиме. Меѓутоа, барат и дизел возила, нормално, секој према своите потреби. Да, а за тоа, кои се поволностите од ваквите измени, во продолжение разговараме со Сонја Липиткова од Министерството за живот на средина и просторно планирање. Најнапред, добро вечер и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Еве, на почетокот, кажете ми колку очекувате со новите правилници за увоз на возила да се намали загаденоста на воздухот? Па морам да истакнам дека за да кажеме конкретни проценти треба да се направат одредени мерења и тоа да биде сериозно представено, меѓутоа и 1 и 2 проценти да биде намалувањето, посебно во градот Скопје и поголемите градски агломерации, и текако е многу важно во услови, посебно во зимските услови, кога дополнување на загадувањето, односно на влијанието на зголемените PM честички има и загревањето на домовите. Така да од студиите кои што досега ги имаме правено, покажуваат дека 10 до 12% и учеството на собракеот во вкупниот обем на загадување од 100%. Меѓутоа, ние очекуваме дека 2% ќе дојде до намалување, ама за тоа градот Скопје и Универзитетот во Штип прават сериозни испитувања во тек на цела година, каде што на повеќе мерни пунктови на раскрсниците во градот Скопје, кој што исто се дело таков проект се финансира и во Министерството за животна средина, точно со нови анализи и нови инструменти ќе може да се потврди дури влијанието на бензините, значи како бензин, и влијанието на дизел горивата. Така да понатаму владата ќе може да пременува и мерки за тоа точно да дефинира кои типови на возила како такви повеќе учествуваат во загадувањето. Така, што покажа еве да речеме до сегашните мерки за увоз на нови возила од Европа? Значи, колку истите придонесува за намалување на загаденоста на воздухот и за промена на возниот пар? Па видете, се покажа дека од она што порано се зборуваше, посебно во зимски услови, кога не беа правени анализите за да можат, нели, да излеземе со веродостојни бројки, се имаше шпекулативни податоци и влијание на тоа дека еве собракеот влијае со 20, со 30, со 70%. Меѓутоа, во континуитет и во зимски и во летни услови се покажа од како се увезе таа бројка на возила дека ние немаме померување во степенот на загадување од влијание на собракеот. Затоа, како што кажав предходно, сега правиме подлабок и подетална анализа со анализи на сите аспекти на загадување, односно анализи на типовите веќе на горива по структури. И тоа сметам да кажам дека еве овој пат и она мерка за лабораторија, акредитирање на лабораториите нас како држава, на нашите институти и универзитети многу ни придонесе веќе да влеземе во вакви анализи и да преземеме конкретни мерки кои што ќе може да бидат во функција, значи да се достават до владата како министерство и како институции, за да можеме да преземеме конкретни дефинирани мерки кои што се базираат на истражување, а не на вака, нели, на паушални оценки. Така, добро, нели, примената на Евро 4 стандардот почнува од денеска. Меѓутоа, еве, има ли рок до кога и дали, да речем, и воопшто се планира, нели, да се воведе и примена на Евро 5 стандардот? Па тоа ќе го следиме заедно со Министерството за економија и другите институции. Мерењата ќе продолжат во тек на цела година и тие ќе покажат во која насока да се движиме откако ќе стартува и оваа мерка. Така да, како ќе покажат дека се применуваат, ние така ќе влијаеме, за да не па и ги оптретуваме граѓаните непотребно со некои мерки кои што, например, нема многу да подобрат, а кај нив и нивниот буџет и такако како негативни ќе се одразат. Така како што реков, навистина имаме сериозен пристап кон новие проблеми и навистина, бидејќи затоа и се формираше Комитетот за здравје и животна средина во соработка со Министерството за здравство, сите мерки што ќе ги преземаме ќе бидат во функција на подобрување на здравје
здравието и животот на нашите граѓани во тек на цела година. Така, Липиткова, ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Благодарам и вам. Тоа беше Сонја Липиткова од Министерството за животна средина и просторно планирање. Ете да се надеваме дека со примената на Евро 4 стандардот на возилата ќе се направи нели чекор напред и ќе се придонесе за намалувањето на загаденоста на воздухот во земјава студио.